Нов модерен начин на полевање и прихранување на шумски садници од денеска користи расадникот на јавното претпријатие Национални шуми во Куманово. Реконструирани се три мрежници со полуавтоматски иригационен систем за полевање и прихранување, потопна пумпа и мрежа за засена за потребите на расадникот. Јавното претпријатие овој проект го спроведува со UNDP преку Програмата за развој на Обединетите нации. Целта на проектот е да се промовираат развојни активности за намалување на ризикот од поплави. За нас како јавно претпријатие ова е многу важен настан, бидејќи претходните неколку месеци работевме интензивно со UNDP преку Програмата за развој на Обединетите нации, работевме за подобрување на отпорноста од поплави во рамките на Полошкиот регион. Тоа е проект што го работи UNDP. Активностите кои што беа извршени и предвидени во расадникот во Куманово се на јакнење на капацитетите на расадничкото производство и производство на садници кои ќе бидат искористени за пошумување на тие површини. Од Национални шуми укажуваат дека површините кои ќе бидат опфатени со пошумувањето веќе се мапирани. Целта ќе биде, значи, да произведуваме садници кои што ќе ја обноват шумската покривка и шумата во тој регион. На тој начин ќе се намали ризикот од поплави и други катастрофи кои што се случуваат во тој регион. По повод овој денешен настан, сакам голема благодарност да изразам до Швајцарската конфедерација како донатор и UNDP како имплементатор на овие активности и можноста која што ни ја дадоа на нас како јавно претпријатие да на еден начин учествуваме во подобрување на покривка, на шумската покривка и на шумата во тој регион и на друг начин ни помогнаа со осовременување на нашите расаднички капацитети. Во расадникот во Куманово ќе се произведуваат отпорни садници кои издржуваат екстремни временски услови.